И он разгласава како цар, од куќа на куќа да се оди, на кој ќе се фати тај кондор. И таа мома, он ќе ја земе, заснаа, значи. Јадно, ама, таа шо ќе напрака чула, полупаваа под едно корито големо. Маќаат. Полупаваа под едно големо корито и доваѓето них меруват на ќерката нејна. Не се фаќа кондората, не е нејзина, как ќе се фати? И вика царом, вие имахте, вика, и друго, вика, мома, вика, дома. Не е само, вика, таа. Една друга мома имахте. Немаме, царе, вика, како, само таа не, вика. Не, имате, вика, уште една. Да најдете, вика, дека. Уште една имате. И таа од коритото се јавила. И скарава, таа, мерувате и кондурата и се фаќа на неја. И царо, шо ќе направи? Нема час има. Направили свадба, се учинали. И таа сега ќе се чуде како заборили се веќе гара, многу години ли минало, како било, решила да оде измитјарка да ја виде. Како да ја пониште, сестрениката. И ода цанува се таму измитјарка. Работе с години, неколку години там работе. А брате, и вика. Та еден ден нешто рекла, значи царица, а веќе она чим е за царски син. Вика, нешто у главата ме се јапа, вика, ај, вика, да ме попоскаш. Ми оставите така, вика. И она легнала, и една игла право. И забудела у главата. И таа чемрејала и умрела. Умрела ма цар од многу мерак. Дек ќе ја закопа у двору, така на страната, значи. Тука се ја закопава. Едно убаво дрво никнало јабука. Растела, гледа, многу убав плод давала. Јабуки за мене. И таа усетила оти од неа е таа. Такова. Карало се неколку време. Она доваѓа на нејното место, зима како сестреника, како да речем. Она го зима на цару сина, значи. И тука живејала неколку време, таман ќе иде царо да скине. Јабуката си стоа мирна, значи ни се тресе, ништо. А таман она ќе иде да скине, се више, ни една јабука не дава на